Лелек и солзи крие осамената трошна куќарка на ридот во Делчевски Нов Истевник. Овде 8 години лежи неподвижен 83-годишниот Перо Станоевски, со цела палета од болести кои го заковале за креветот. Но неговата немоќ и маката се невидливи за лекарите од надлежната комисија, кои два пати го одбиваат за средствата за нега на болен. Имаш, вика, рак на срцето и запалење, вика, на белите дробове. Вика, нема спас, да те упутим за Скопје. Викам, неќу ми дојде за Скопје, викам, туа нека умирам, дома ќе се умирам. Ама вика, се ќе те заболи. Се ќе те заболи. Викам, па боли ме. Грижата за старецот е во немоќните раце на неговата 78-годишна сопруга Вера. Таа не знае каде се изгубила помошта на државата од 3600 денари, што ја земал со години, а состојбата на сопругот денес е уште полоша. Поднесовме ние тогај, викаа докторот, не се ударили внимание тогај да пуштат тоа што пишаа. По одмор си били и закасна, за тоа лего, така лего одбијат. Е најболе од се што има, ама ето, те не му дава, са седем-осум пат не е зибал. Немоќната старица сега јавно бара помош и правда. Социјалното са рекли, додила е комисија и го гледала дека може сам да се гледа. Сам да се негува. Та јас за тоа тража да, на лице место нека да видат каков и што е. Те са земаа си тие комшиите надоле, сите одат по свадби, по цркви, по такова, на нив дава, кад дое поштарот да превика за пензиите, сите идат, а на него да не дава. Ето те, хај са. Од Делчевскиот центар за социјални работи информира дека тие донеле негативно решение врз основа на наот и мислење на стручната комисија. Според нив постои можност комисијата да оди на терен, но по претходно отпусно писмо од болница или по конзилијарно мислење од тројца специјалисти. Сепак, дали болниот старец, сега заглавен и во административниот лавиринт, ќе има сили да ја дочека комисијата и потврдата дека навистина му треба нега од друго лице?